Назначени вршителите на должност директори на општинските јавни претпријатија: Саше Најдески на Охридски комуналец, Александар Трпеновски на Нискоградба, Саша Сотировски на Водовод, Теодор Андоновски на Билјанин извори, Мите Здравески на Градски гробишта и Александар Поповски на Градски пазар. Одржана консултативна работилница со засегнати страни по нацрт планот за управување со споменикот на природата Охридско езеро. Градоначалникот Пецаков укажа на важноста од максимална заштита на Охридското езеро. Од денеска земјата е целосно војно интегрирана во Алијансата, потпишана заедничка декларација со НАТО. Надополнета е едукативната патека Галичица на дланка со нови информативни табли. Посетителите ќе бидат запознаени со природните и културни вредности во Националниот парк. Времето утре претежно облачно. Температура во интервал од 8 до 11 степени.